mora da ima logika pomeđu formata, prostorot i izgledot. Традицијата само делумно обликува. Од почесниот граѓанин на град Скопје за Скопјани. Во организација на Универзитет Американ Колеж Скопје и Јапонската амбасада. Предавање на полнори така танге во Александар Палас 2 мај 12 часот. И голема изложба за Кензо Танге во Музеј на современа уметност во Скопје од 2 до 20 мај.